На повеќето бугари веќе им е јасно дека овде нема пријателска држава, дека овде народот дел е пријателски настроен, дел индиферентно, македонскиот јазик е нов. Нов. Го немало во 19-тиот век, го немало во средниот век. Добро. Ако се повикуваме на Кузман Шапкарев, на лозарите, на Петар Попарсов, тие си ги именувале нивните македонски диалекти како бугарски.